Земјоделците од Дојран нема каде да се обратат за решавање на одредени проблеми. За прашања поврзани со нивната работа мора да патуваат во соседните општини, за да добијат одговор или совет од областа на аграрот. Токму немањето на подрачна канцеларија на Министерството за земјоделство во оваа општина беше истакнат како главен проблем на средбата со советниците од Агенцијата за поддршка во развој на земјоделството. При тоа беше истакнато дека овој проблем треба да биде надминат. Најчесто проблемите се тоа што земјоделството е дејност која што е врзана со време, секако и недостаток од време е да се појде во подрачната единица и да се изгубат неколку часа, нели, за обична информација или за обично поднесување на документација. Така да инстинктната цел е тоа да бидеме што поблиску до нив и да им помогнеме колку што е во нашите овластувања. На денешната средба дојранските земјоделци се интересираа и за постапките за подигнување на нови овошни насади, како и поддршката од државата во решавањето на проблемите кои ги имаат во однос на земјоделските површини од трети институции. Отворените денови се со цел, како во минатото, така и сега, да агенцијата биде што поблиску до земјоделците на почетокот на секоја сезона, производна сезона. Како и минатата година, така и оваа година, земјоделците се соочуваат со одреден недостаток на информации кои што би им биле од корист за аплицирање понатаму, за користење, што се новитетите, кои нови мерки ги имаме, подмерки и така натаму. Средбата, претставниците од Агенцијата за поттикнување на развој на земјоделството ја искористија и можноста да ги информираат земјоделците за користење на средствата од ИПАРД програмата, со апел за поголема искористеност на овие можности.